Летото е пред нас и е одлично време за читање добри книги. Книги велам во множина, затоа што Книжарница 3 има одлични попусти кои ќе можете да ги искористите и има книги за сечи вкус. Трилери, романса, комедија, што сакате да читате и бестселери кои што се актуелни годинава, ќе можете да дојдете да си го искористите попустот. Даниела е тука за да ни ги кажа новостите во Книжарницата, да слушнаме кои книги се интересни, за кого што може да најдеме, да видиме, да прочитаме и летото да го користиме. Добро утро. Добро утро. Летото во 3 започнува со слоганот Лето со поглед на книги, со до 70% попуст на сите изданија на 3 и започнуваме на 17 јуни. Имаме скалес попуст, 3 книги за 500 денари, 5 книги за 500 денари и книги со цена од само 99 денари. Одлично, мислам дека се пристапни цените, за да можат да си купуваат нешто гледачите. Кои книги би ни ги препорачала? Додека се уште чекаме за насловите што ни се веќе најавени за во текот на месец јуни, можеме на попуст да ги купиме и лесните романси љубовни неврони од Али Хајзелвуд и Се случи едно лето од Теса Бели, како и сите останати наслови во издание на 3. Исто така и фокусот се уште останува на македонските автори, како Лидија Димковска, Винка Саздова, Венко, и насловите од Габор Мате, Човековата потрага по смисла, сите тие наслови ќе бидат на попуст од понеделник од 17 јуни. Уште една голема книга имаме тука, тоа е Феодор Достоевски. Се читали Достоевски? Се чита многу Достоевски. Сега може да кажеме дека една од најбараните во минатата недела. И тоа е збирка во еден том и е супер. Одлично за летото, може и Достоевски, оние кои што си го сакаат Достоевски, кои се оние други интересни наслови, трилери, романси. Што сакаме да го најавиме дека во текот на месец јуни имаме наслови што дополнително ќе излезат во продажба, како што е Љубов теоретски од веќе познатата Али, потоа трилерите од Стив Кавана и трилерот од Ју Незбе. Исто, значи, во најава Остани безгрижен со епитет, Намасте, Индискиот пат кон среќата, Големата црвена книга, третиот дел на Руми, Брчки, една графичка новела која ќе не поведе како да гледаме филм. Тоа се насловите што ги очекуваме во текот на месец јуни. Супер. За какви книги станува збор, односно за какви жанри? Значи станува збор за сечи вкус, значи имаме трилери, имаме романса, имаме од делот на популярна психологија. Да. За секого по нешто, секој може да се пронајде. Читаме ли книги, Даниела, важиме ли за народ кој чита книги? Можеме подобро. Кој... Можеме подобро. Да. Добро, супер. Да. Дали помладите или повозрасните купуваат повеќе книги? Како? Повозрасните овде. Да, значи статистиката вели дека повозрасните сакаат да читаат. Треба секој да чита, нема ништо подобро од книга, особено во лето кога денот е долг. Да. Имаме повеќе светлина, надвор е жешко, не ни преостанува ништо друго освен да читаме книги. Така, може да искористиме терасата или дворче ако имаме да се прочитаме добра книга на било која друга локација. Да, за на море. Секој што сака да чита, го наоѓа начин од каде и што да прочита. Како што кажавме, ги најавивме оние автори, односно книги кои што треба да излезат, а меѓувреме има и други книги кои што може да ги најдат гледачите или да си ги најдат омилените автори кои што сакаат да ги читаат. Кои други книги ќе им ги понудиме на гледачите? Она што можат гледачите, купувачите да дојдат и да си... што може да дојдат, значи да си купат 101 лекција што ќе ни го сменат начинот на размислување, лекции по хемија. Сте ги читале ли овие книги? Да, да, богатство што не се купува со пари. А зашто, каков жанр на книги се овие? Овие 101 лекција што ќе ни го сменат начинот на размислување, богатство што не се купува со пари, се делот од популярна психологија. Значи, ова е неверојатно најмоќната книга што ќе ни ги прошири хоризонтите, полна е со практични алатки и тактики за трансформација, ќе ни открие филозофија која што конечно ќе ни се наспевне. Добро, а од Румана Бужаровска? Ова е новиот наслов, есеите, Господ па Америка. Исто го препорачувам за да можат читателите да дојдат. Тоа е саемски топ 1 најпродаван наслов, исто како и единствен матичен број, исто како и читајте ги луѓето како книга, како Силмариион и Кигај, исто од детските писмо до внуката, е наслов кој што е
Баран, писмото е сега илустрирано од страна, писмото напишано до внуката, од Горан Стефановски, во издание на 3, сега веќе си има своје илустрирано дело. Супер. Ви сте неинтересни, убави книги, интересни наслови, Бријана Вист повторно имаме со психологија. Да, Планината си ти, исто минатата година доживеа голем успех и беше едно исто од најпродаваните дела. Пред неколку месеци излезе и 101 лекција што ќе ни го сменат начинот на размислување. Интересни наслови, интересни книги, кажавме кои са новитетите, кои книги ги очекувате да стигнат, попустите ги спомнавме, останува да дојдат купувачите, да си ги искористат попустот и секако да имаат убаво лето со многу книги. Да, ги покануваме купувачите да дојдат од 17 јуни да го искористат и ова лето за читање и за дружење со книги. И слоганот на 3 гласи лето со поглед на книги. Така. Убав слоган, интересен слоган, интересни убави книги, останува да дојдете секако и да прочитате некои интересни книги, односно да си купите тука. Поздрав од нас.